Традиционалните модели на живење, вредностите кои се единствен вистински извор, радост и смисла на животот, мора да ги посведочиме. Граѓанско-верски настан, сведоштво за семејството. Да не дозволиме редефинирање на институцијата брак и семејство и наметнување на каква било идеологија која е спротивна на вековните семени, морални и духовни вредности. Да не дозволиме да пресуши единствениот вистински извор на животот. На 29. јуни 2019. Сите да се вклучиме во настанот Сведоштво за семејството и преку заедничка поворка, како граѓани и верници, да посведочиме во земјата и во светот што за нас е вистинско и прифатливо, а што е неприфатливо. Собирно место 10:30 часот пред црквата Рождество на Пресвета Богородица. Пред поворката ќе биде одслужена литургија во 8:30 во црквата Рождество на Пресвета Богородица во Скопје. Да се вклучиме сите со нашите семејства и да ги одбраниме традиционалните семени вредности.